На светскиот ден на предвреме родените бебиња, директорката на ГАК Викторија Јовановска апелираше подитно да се одобрат вработувања, посебно за одделот за предвреме родените. Бидејќи напорна и исцрпувачка е борбата и работата на медицинскиот кадар кој секојдневно си заминувал. Бидејќи работиме со многу мал број на вработени, нас подитно ни требаат доктори и медицински сестри кои што секојдневно го напуштаат одделението за тоа што се соочуваат со огромен предизвик. Еве последниот месец потпишав 3 отказни решенија на сестри кои што не можеа да го издржат тој предизвик. Таа работа е исклучително тешка. Борбата за живот на деца од 500 и 600 грама е огромна одговорност за вработените. А освен медицинскиот кадар, која има најважната улога во намалувањето на компликациите и подобрувањето на квалитетот на развојот на бебињата, од особена важност е и родителите да бидат вклучени во грижата на предвреме родените, смета началничката на одделението за интензивна нега и терапија. Мораме многу бариери, значи, да поминеме, но во соработка со раководството се надевам дека од следната година ќе ги вклучиме и родителите во грижата, затоа што Кенгуро Мадар Кеа е практично терапијска метода во која што родителите се вклучени во грижата на бебињата. Тие ја имаат централната улога. За 74% е намалена смртноста на предвреме родените бебиња од 2017-та па до сега. А најмалото бебе, кое било предвреме родено на Клиниката за гинекологија и акушерство во Скопје, имало само 660 грама. Истакна министерот за здравство Фатмир Меджити. Почнувајќи од 2017 година до сега, за 74% е намалена смртноста на предвреме родените бебиња, па така таа во 2006 година изнесувало 25%, за во 2023 година да достигне на 5,6%. И додека министерот од една страна се фали за драстичниот пат на процентот на смртност кај предвреме родените бебиња, од друга страна пак информираше дека веќе е формирана стручна комисија од експерти кои ќе го испитуваат случајот со новороденчето од Прилеп кој е починал од сепса. Односно, дали имало, како што кажа Меджити, некој пропуст, бидејќи вонредниот надзор не утврдил неправилности кај болниците, а дополнително се вклучи обвинителството кое ќе истражува кои се причините за смртта на новороденчето, кое на 27 октомври се роди здраво во Прилепската градска болница.